Во присуство на голем број симпатизери на Малеш од Берово и на Кит-Го од Пехчево се одржа традиционалното дерби на овие комшиски екипи од истокот. Иако Ирис телевизија вршеше историски директен пренос од третолигашки натпревар, атмосферата на трибините беше прволигашка, за која можат да им позавидат и многу реномирани и респектабилни екипи во Македонија. Се одигра фер, коректно, атрактивно, со три прекрасни гола и многу неискористени шанси на обете страни. Извонредна свирка на коќанските судии на чело со Александар Ангелов, кој покажа само два жолти картони, по еден за двете екипи. Кит-Го во водство дојде во 31-та минута со голот што го постигна капитенот Андреј Симевски. На 2:0 зголеми Дарко Алексовски во 39-та минута и со овој резултат се отиде на одмор. Во вториот дел, во самиот финиш, односно во 87-та минута, Андреј Симевски го постигна својот втор гол, а трет за неговата екипа, со што го постави конечниот резултат Малеш Кит-Го Пехчево 0:3. Еве ги комплетните резултати од ова 26-то коло. Беласица Овчеполе 6:0, Плачковица Работник Џумалија 5:0, Каменица САСА Тиверија 5:0, Слога 1934 Осогово 0:5, Напредок Здраве Радово Василево 3:1 и Малеш Кит-Го Пехчево 0:3. Табела: Беласица е прва со 67 бодови, второ место Плачковица 60, трето место Осогово 57, четврто место Каменица САСА 52, Кит-Го Пехчево е на петтото место со 48, шесто место Овчеполе 42, на седмото Напредок Здраве Радово има 33, осмо место Василево 28, на деветото место Брегалница Голак има 27, 10-то место Малеш 25, 11-та Тиверија со 21, 12-то место Рудар 1947 со 20 и на последните две места, 13-то и 14-то, Работник Џумалија и Слога 1934 со по 18 бодови, но нешто подобра гол разлика на екипата од Џумалија.